Нацрт генерален урбанистички план за град Штип за плански период од 2014 до 2029 година беше тема на денешната стручна расправа во Општина Штип. Неколку измени се дел од новиот во споредба со постоечкиот план, меѓутоа значителна промена во површината нема. Во однос на сообраќајната инфраструктура, новото планско решение го намалува рангот на одредени улици, со што би се овозможил развој на централното градско подрачје. Опфатот кој што го има новото нацрт планското решение, нацрт генералниот улички план, е задржан план, задржан планскиот опфат кој што беше дефиниран и со постоечкиот, односно генералниот урбанистички план кој што е донесен во 2009 година, со мали измени на границите на опфат на североисток. Површината која што ја обработува ова планско решение е 2292 хектари, што значи не во однос на површината не постои некоја драстична промена со во однос на старото планско решение. Околу границите на новиот на предлог купот имаме разлика во однос на постоечкиот со тоа што опфатот во делот кој што гравитира спрема Караорман се намалува. Од друга страна имаме мала промена во делот на планскиот опфат во место викано Суитла, каде што имаме зголемување во однос на претходното планско решение. Расправата беше јавна, па на истата присуствуваа сите заинтересирани граѓани кои посочија на одредени забелешки. Забелешките ќе можат да ги доставуваат и до архивата на општината преку анкетни прашалници во рок до 29 јули, пошто ќе бидат разгледани од комисијата за урбанизам. Во однос на забелешките кои што ги истакна граѓаните устно на самата стручна расправа, се истакна повеќе забелешки во однос на рангот на сообраќајницата која што гравитира во близина на индустријска зона, индустријската зона кон Чардаклија, каде што имаше забелешка на рангот на улицата, се со цел да истите истакна дека во Нина би можело да имаат проблем во однос на развојот на нивните капацитети, со тоа што не би можеле да извршат директен приклучок на оваа сообраќајница, односно на сообраќајницата Кочани-Радовиш. Индустријските зони генерално се развиваат на веќе постоечките. Генералниот урбанистички план сега ги вклучува и мерите, каде има и неколку градежни парцели за стамбено домување, а градот ќе се шири во однос на изградбата на линија 2.